Почитувани граѓани, претставници на медиумите, сакам да ве известам дека веб страната што ја отворив за пријавување на неправилности и нерегуларности, закани и притисоци дава големи резултати. Вработените во администрацијата не се плашат. Масовно доставуваат конкретни документи со информации кој на каков начин се обидува да врши злоупотреби и притисоци. Ова е еден од документите кој ми е доставен. Список во кој има над 2000 граѓани, на кои партиски кадри, поставени од ВМРО-ДПМНЕ, требало да им ѕвонат и да ги повикуваат на протести и контрапротести и да ги повикуваат на избори како нивни сигурни гласачи. Туку има конкретни имиња и презимиња, телефонски броеви, избирачки места од граѓаните. Но туку има и генерали од сите оние кои ги правеле овие списоци и требало да вршат злоупотреби. Им порачувам на шефовите и раководителите, кадри на ВМРО-ДПМНЕ, кои што Груевски и фамилијата ќе се обиде да ги злоупотреби. Не дозволувајте да бидете инструмент во рацете на криминалната власт. Предупредувам, законот е јасен и казните за вакво дело, уцени и закани во предизборен период, се до 5 години затвор. Секој кој ќе се дрзне да го направи тоа, ќе одговара. Во Република Македонија мора да има и ќе има само слободни, фер и регуларни избори.